Подобро да се спречи отколку да се лечи. Денес во Штип бесплатно се мереше очен притисок, како дел од кампањата за борба против глауком, болест која по катарактата е втора причина за слепило. Тоа е една тешка и опака болест која минува без симптоми. Пациентите немат болки во првата фаза, немат оштетен вид, немат црвени очи и практично единствен начин да ја откриеме оваа болест е со мерење на очниот притисок. Сепак не секој покачен очен притисок е задолжително глауком. За да имаме глауком треба да имаме оштетување на видното поле, оштетување на очниот нерв и треба да имаме оштетување на ретиналниот неурофибриларен слој. Заради тоа, со покачениот очен притисок само ни е сигнал на нас очните лекари да ги направиме деталните испитувања на пациентите на нашето очно поделение. Само денес контрола на очниот притисок направија над 200 штипјани. Со очите не сум добра. Е, па те дојде да видам, да измерат очен притисок. Па добро тоа. Тоа е добро. Нека биде два пати или три-четири пати во годината. Инаку, првиот преглед за присуство на глауком треба да се направи најдоцна до 35-та година и оттогаш треба да се контролира еднаш годишно.